Македонија беше поделена и така натаму. Форум, остануваме должни на форум, но блокот на блокот реклами е навистина голем, но она што нели го говориш во емисијава е навистина сакам да остане по-концизно, нека ми просто спонзорите, малку подоста ќе ги пуштиме и ќе го пуштиме и нивниот дел. Значи, ова го видовме во овој дел како се стигнува до таму, навистина убаво кажа месечеви предели. Ја само во некои свои визии соништа ги имам видено овие предели претходно. И мислам дека тоа не постои на заминава топка и која вака станам се бајли и сегам, шо сонувам глупости? Ова нема на земјава. Мигу тебе, даде Господ, да видам дека тоа навистина негде постоело. Значи, стигаме до кај калашите. Калашите се уште сега, за разлика од хунзите. Калаш е некој збор кој мене ми е познат. Да, знаеш што, пред да тргнам овде, јас нив ги викав ханзи и калеши. Знаеш? Калеши се цар... Калеши, да. Е сега, според пакистански некои теории, според пакистански теории, бидејќи се ова навистина не прекрасни жени, толку убави жени ти немаш видено. Ма неверојатно. Според сите приказни што јас ги имам прочитано пред одам, значи Роксана е точно од овие региони, од кај калашите. Роксана, жената на Александар, со која што тој се оженил, освојувајќи Персија, после која им дал пример и на другите македонци да се оженат и не знам, таму има повеќе од 3000 брака вклучени во еден ден, вклучени меѓу македонци од фалангата и персики. Поточно Бактрики. Која визија ја имал илјадници години, пошто кралските семејства тоа го прават веќе после таму, нели, 10 век. Која визија ја имал како светот да... Да, значи тоа имал жени и пред Роксана, имал и после Роксана, меѓутоа Роксана останува она што спомнуваме до ден денес, нели? Дека Александар не сакал да го покори светот, он сакал да го обедини светот. Александар е големиот обединител, знаеш, и затоа многу се лутам, што денеска некој си зема за право да си го присвојува, со една голема лага, знаеш? Затоа што и овде се случува истото. Не, кога стигнав кај калашите... Кога гледаме овде кај една друга работа, не ја кажавме, Марина, ништо не видов од хеленската култура, ама, грчката, која они толку се фала. И кој ќе ми кажат, они е плачковци, кој ги не мрсоленковци пред камера, зошто Скопје ние крадете историјата? Грчка телевизија, нели, оние дедовци, бабовци, оние проста маса селјачка, што треба, нели, ратните барабани да ги надува. Со се ова што се случи вчера и денеска. Каде ви е вашата култура, цивилизација, ако било тоа? Нели, и сега за уши да го фатиш режисерот на филмот Александар, кретенон глуп кој ја викам одамна заслужи ќотек да јаде затоа што на времето го украде, го опљачка класично еден Стенли Кјубрик и му го зема Оскарот на времето, Full Metal Jacket и така натаму и така натаму. Не сакам името да му го спомнам, не се. Сега да го однесеш и да видиме како ќе објасни реченицата For Greece кога тргнува напад за Македонија, македонци во напад за Грција. На, многу е позната една реченица на Александар кога тој стига до овие предели и кога македонците се премногу уморни веќе да го следат за во Индија. Знаеш, тука е најголемиот бунт кој македонците му го прават на Александар. И после 8 години, после толку многу патешествија и борби, и умори, замори, рани, и борби, и битки, и се тоа, нормално се случува во еден момент пат на духот, пат на енергијата. Да, да. И знаете она позната реченица на Александар, македонци мои, за вас го освоив светов. Знаете, тој не вика грци мои, или хелени мои, или не знам што. Македонци. Македонци мои, за вас го освоив светот. Значи, овде тој се жени со Роксана во овие подрачје. Роксана е бактриска принцеза. Бактрија е точно на денешната граница меѓу Афганистан и Пакистан, точно кај што се денес калашите. Знаеш? Бидејќи ти се навистина се уште и после 23 века најубавите жени што јас сум ги видела на светов. Марина, доста више да ги видам. Па не знам дали го имаме спремено баш тој. Немој сега како немаме спремено. Меѓутоа тие се, ај пуштате нешто тука да видиме што имаме спремено. Ке коментираме или имаме спремено една изјава од еден калаш кој не ме интересира калашот. Кажува се што се кажува. Калашинките, калашниковите ми треба. А она што сакам да кажам е дека таму наназад 10 години веќе има грчки мисионери.
А таму има грчки мисионери. Апсолутно, мој колега. Значи, они пред 10 години снимиле емисија кај Калашите. Тој истиот што ја снимил емисијата кај нив, веднаш после враќањето во Грција си отворил NGO, значи хуманитарна една организација која нели собира донации од Грција као за кај Калашите. А им пере мозак. И Калашите се сега една колонија за грчки уметници, луѓе што сакаат да си се откачат, да отидат да доживеат нирвана. Не продадат и педерастијата таму, све им продадат. Па мислам дека не. Мислам дека не, затоа што калашките жени се многу познати по едно слободно однесување. Мислам дека меѓу другото Александар и на тоа паднал кај Роксана. Тие викаат дека дури јас викам во филмот, тие не трпат малтретирање како секоја права вака македонка денешна. Значи, ако не и се допаѓа, не и да нема таму муслимански обичај, иако живеат во најмуслимански регион на светот, на граница меѓу Афганистан и Пакистан, па го откачува, да не употребам друг збор одма. Ајде да видиме што ќе кажат калашите. Меѓутоа, мислам дека овде го имам точно сега одбрано тој, да го видат нашите гледачи како изгледа грчкиот културен центар, што се гради во сред село Бамбурет. А многу ме интересира, чим нема да ги видам жените. Ано, ќе ги видиш, здравје Боже, има време, има време. Одиме со прилогот режија. So hello, I'm from Kalash Valley. So hello to Macedonian people. I'm same family from Macedonians. We have different explanations, but I think in my research, so when Alexander came in this area, so he divided his army in two parts. The Alexander the Great, he came by Khyber Pass, not by this valley. So he's one of the general. He took the army, the second part of army, and he came from this way, Lavari Pass. So here is the Kalashian people, we call Kalashian people. So they're also from Macedonian. So how they live here? How they start to live here? So that is a very important question. So at that time, so it is a very long, long way from Macedonia to here. It took 8 years. So some people are sick, some people have an injury. So who have an injury, who have a sickness? So in our explanation, they start to live here. They cannot go with the Alexander the Great, so they stop. The Alexander the Great, and they start to live here in this valley. So they are still like that time, you know, their culture, their tradition, the same like that about 326 BC. So people said they are same like that that time, living like that time. But Kalashian and the Hunza people, they are totally different from the part of Pakistan. You know, the language, history, and culture is totally, living life is totally different. So they are not from here, Hunza people and the Kalashian people. They are, of course, from Macedonia. Actually, just I know, you know, we are from Macedonia, in Hunza. The history, you know, it's become father to son and son to son, son to son, son to son. Nobody write a book or some explanation. So this is the true explanation, I think. And later, you know, in that time in the Hunza also there is no education. But the people say we are from Macedonia. We are from Macedonia. Interesting. Да. We are from Macedonia, знаеш. И сега, овде, добро, јас мислам дека и тој инсерт, меѓутоа, по-добро да не го пуштаме, да се види дека грците градат грчки културен центар во сред село Бамбурет. Меѓутоа, пази што се случува. Тие ги убедувале во својата собствена лага и калашите. Ме разбираш? Човек без собствен идентитет, човек што се храни од тујот идентитет, функционира така. Ти отишла таму, некој наш колега, исто така, што снимил емисија пред 10 години прв пат за калашите, после тоа ја претворил Дорината на калашите во една грчка колонија, практично. Значи, оформил, како се вика тоа, хуманитарна организација, NGO во Грција, која собира донации и
као таму нешто многу им помага на калашите за зачување на идентитетот. И ги убедуваат дека се исто со грците. И ги тоа што им вели, ово истиот, мене ми вели, знаеш откако веќе ме запозна, јас му велам, вика од кај си ти, јас викам од Македонија, нели? И тој вика, о, има тука други македонци. А, пази што ми вика, викам македонци? Да, ви, значи тие таму се представуваат како македонци. Грците се? Да. И викаат, вие сте од Александар Македонски и ние сме од Александар Македонски, значи ние сме браќа. И си тераат така едно 10 години во една корелација многу интересна, нормално. Ова се три села, за разлика од хунзите, ова се многу понеписмен народ, калашите, каде што можеш да им продадеш све што ќе ти падне на памет. Така да, мислам, ефектот од сето тоа, резултатот е тој грчки културен центар што се гради. Се градеше, 2005-та требаше да се отвори пред да одиме ние. Меѓутоа, овој истиот мене ми вика, Марина, јас што се сметам најпаметен и најписмен во селово, прв пат слушам дека Македонија била нешто друго од Грција. Нели? Е, сега, знаеш што се случува, Јанко, утре ден цело село таму знаеше дека овој што се представуваше дека е македонец, у ствари баш не е македонец, него е нешто грк. Ме разбираш? А им вика цело време македонец дека. Па ние сме браќа, ти си од Александар и јас сум од Александар Македонски, значи ние сме браќа. Е сега излезе нова една вистина, за жал после 10 години, меѓутоа не е битно кога вистината ќе излезе на површина. Ме разбираш што сакам да ти кажам? Какви паразитски типови има, значи таму? Значи, ама добро си ја работата, додека ние ги одбиваме уопште и да ги примиме, они си градат културни центри. Ама не е битно на крајот на криштото. 10 години поминале, 10, што се 10 години во однос на 23 века, нели? Нема да им го изриваат мозокот за сигурно, толку време. Сигурно, сигурно. Мислам, кој ќе се соочат со факти, кој ќе се соочат... Го слушаш и самиот што јазикот, кажува. Тој кој ќе ги видат фактите од јазикот и од културата. Тој вика, we are from Macedonia, we came from Macedonia, не вика, we came from Greece, или from Hellenic, или from Атина, или не знам од каде. Така да направам јас една моја завршница на ова вечерва. Значи, ова што јас го направам... Каква завршница? Чекај, имам уште полновете. Ти мислиш, ја го почнав и завршувам разговорот, не ти, не е твоја мисија. На мојово излагање, значи, оно што јас го направив како моја животна мисија, значи, мисијата беше завршена во оној момент кога овој филм се пушти на Дунамика. Ти овдека беше два дена кај хунзите и пола ден кај калашите. Толку имав време и толку имав можност. Не си имала ни време ни да изрежираш нешто да смутиш. Апсолутно. Значи, ова беше се една природна реакција. Уствари, ова не е филм, ова е видеозапис. Значи, она што во моментот сме успеале да фатиме како видеозапис, преточено во некаков така наречен филм. Нели? Иако, како што можеме многу добро да видиме, нашите соседи многу посериозно си го сватиле тоа. Калашите, на страна, калашите велат дека се со исто потекло како и хунзите. Так, свесни се едни за други. Апсолутно. Иако значи, имаат различни носи, различен јазик и се тоа. Значи тоа се две различни племиња од фалангата. Допрва треба да се открие од каде се калашите, бидејќи тие па за етнолошкиот свет се една мистерија. Тие се многу чуден народ, чудно племе, никој етнолог не може да ги дешифрира нивните обичаи. Јас читав некои записи од Желјко Малнар, ако добра. Ти текнува пред да одам, тоа има една многу една култна книга, се вика «Во потрага по стаклениот град», каде што во едно патешествие поминува еден известен период кај нив, и во книгата тој многу фино вика јас... Што бара тоа? Шангрила? Да. Тој сака да остане кај калашите. Не сака да се враќа назад, двај го усобира да се врати. Истото јас го имав како чувство. Мене ми се еднаш кога си македонец, за секојаш македонец. Така е. Тоа е едно такво перцепирање на светот и на животот да е својствено македонски. Ми се чини дека само македонец така може да го прифати светот. Да ти кажам, приватно, сега приватно си правиме муавет, исклучи камерите. Сопругата моја, се немаме многу време да се видиме деноиве, она на работа до навечер, ја навечер на работа, така натаму. Па ки се јавам помеѓу, викам, што преиш овие два дена? И преска се слуша, викам, што преиш? Седам со тетрадка, како учениче пишувам, им дадов задача на трите деца, вика, кој да игра, кој да учи, што да прават, вика, и седам, вика, пред емисијата запишувам, што си изговорила ти, што кажал Вангел, и така натаму. Викам, па добро, што толку се потресуваш? Ти знаеш ли, вика, како допира ова до мене?
Значи, ја сега не мора мојата сопруга да веде нешто, не знам колку различна од нашите гледачи. Знаеш, преку неколку блиски луѓе, ние ќе ги почувствуваме и преку писмата, мејловите и така натаму. Значи, ние исконски ги почувствуваме, ги чувствуваме вистините. Значи, ја немам потреба да се, пази, едно племе кое е ништо беззначајно и така натаму, искрено го чувствувам дека има значење и дека ми е битно. Да рекол некој, е, па што ти е важно, што не да си откриеш, например, јапонците со самураите и нинджите, да, ама не го осеќам природно. Ова го осеќам природно. Чергата од баба ми, од битушко што ја донела, што седеше и иструле вунената черга, истите шари што беа, како можеле тој дизајн и овој таму, немало ни интернет, немало како ни оно. Можеле, како можеле на СГИ, на Зурлене, иштите наши мајовци ме одлепија на крај таму. Јас бе музиката... цело време вознесена, мислам, од многу причини, меѓутоа кога ги слушнам Зурли и тапа, ние викат, сакате да ви викнам, мислам, сакате да не испратат хунзите со нивна музика. Кога јас ја видов нивната музика, јас одлепив Јанко тотално, мислам, како да ти кажам. Виде и самиот, значи Зурли и тапани. И сега да дојдеме до клучната работа што ни Оливер Стоун, шупакот од режисер, никој кога историја зафаќа не може да ја копира. Ја го напишав како неколку реченици и го објавив во Премин како еден лош текст, моја анализа на филмот. Но вака беше. Што и каква личност може да натера 30-50 илјади македонци 10 години да идат до крајот на светот, да го следат, да сватат дека не разбираат каде идат. Нели? Бунтот што кажува ка Индија? Дека они не ја ни разбрали идејата негова. Не ја разбрали, он е разочаран. Вика, зар не ме сватифте кој... Што збори тоа за Александар? Каква божествена харизма имал. Они тргнале, он имал таква благодет. Он таква имал харизма да им делувал како полубог на тие луѓе. Да го следат слепо, не разбирајќи ни дури зошто, ни дури зошто до крајот на светот. Сега ние треба да се направи еден психолошки профил, да се он имал личност рамна со таква благодет како на овие просветлени личности што ги имаме после во религијата што ни се јавуваат како кај светите од. Значи толкава харизма оставал кај луѓе. Тој бил така воспитуван и негуван. Но, освен Аристотел, бил воспитуван од Аристомандар, например, еден духовник. Втора работа, уште едно. Што ќе донесеш заклучок? Еве, ја може би сум најчист у цела оваа работа, бидејќи прв пат се сретнам со ова, освен онака штори. Што значи, дека нивната цивилизација била толку јака, толку трага оставила, да дури ни исламот, ни новокомпонуваните, шериатски и така натаму, девијантни, разноразни вариации на религии и цивилизиција. Да, ништо не успеало да го надвладе, што значи цивилизацијата македонска не била само воинствена, та имала стварно некои високи културни вредности, кои денес, до ден денеска можат и треба да служат репер. Апропо на муабетот што Вангел Божиновски нели го тврди и се повеќе археолози. Значи едно, харизмата на една личност, фасцинантна харизма, која била подкрепена со знаење, која била подкрепена со убавина, он бил убав човек, кој ќе го видиме, налик, нели? Но он имал нешто што тоа не може да се прикаже. Некоја светост. Духовна убавина, величинствена, а после и физичка. Значи, Александар бил големиот обединител на светот. Човек со визија дека светот може да се обедини со една, со еден јазик. И да го следиш, а да не разбираш што он замислувал. Ама, уште не знаеле дека земјата е округла. Тие иделе до крај на светот. Мислеле дека позади тоа е веќе провалија и желките на кои е положена плочата се од таа страна. Да. Знаеш што е многу важно кога зборуваме за Александар? Што тој успеал во својата мисија. Значи, јас велам да не умрал толку млад, кој знае како ќе изгледала светската историја и светската географија. За жал, како и сите големи луѓе во историјата и него... Брзо согорел. Како метеоритот на небото, Брзо согорел. Меѓутоа и во тој свој краток живот, тој ја исполнил својата животна мисија. Она за што бил создаден, она за што бил воспитуван,
она за што бил негуван и трениран во текот на своето детство, знаеш? И сега тој само го наследил она што Филип го започнал, се разбира, Филип тука не смее да се занемари. Филип ја создал основата за тоа што Александар го продолжил и го направил тоа во една беспрекорна, како да ти кажам, беспрекорна хармонија на енергиите македонски. Замисли, во едно време, каде што не би имал никаков проблем да ги изедеш живи своите непријатели. Не да ги убиеш, да ги изедеш. И за тоа никој ништо ни да запише збор, нити трага да остане. Можел да ги избрише тие народи, да не постојат. Он создавал мешавини, он градел, он не ги уривал, не ги палел градовите, он создавал библиотеки. Колку Александрији се создадени по него? Само во Пакистан има 17 Александрији. Карачи е последната Александрија што тој е создаден. И нека ми каже дека Александар е некој грчко име и да земам со троножнава мотка од камерава да гуте помочотек. Јас во Пакистан, навистина, во многу наврати го спомнувам ова, меѓутоа и во Пакистан, што велиш некаде позади грбот на Господ, ке спомнеш дека си од Македонија. Таа фасцинација, јас многу долго време вака се чудев, не можев да си ја доживеам. За нив е Македонија исто што Александар Македонски. За нив, ако спомнеш дека си македонец, тогаш си Бог. Или наследник на Богот. Ме разбираш што сакам да ти кажам? Значи, каква харизма, каква духовна трага е оставена? До денешен ти зборам. Крвник не може да остави таква трага. Не може да остави трага непријател. Не може да оној што убивал. Не, оној што создавал, оној што дошол. Ние, де факто, кога се появила македонската цивилизација, тоа било како елиени да се спуштиле од Вселената со нова култура, со нова цивилизација, со нова технологија, тоа било неверојатно. Денешново НАТО е измислица на Александар. Денешново НАТО. Да. Значи, Европската унија. Како што тој одел и освојувал, имал три модалитети, да речам. Секунда, нека причам. За оние што му се предават, нели, доброволно, кога гледат дека доаѓа, тогаш им дозволувал да се зачуваат цар, царици, марици, све што, нели, следува хиерархија, со тоа што требало да платјат данок, исто како денешска НАТО, и требало група војници да му испраќаат во македонската фаланга. Па ти преска виде во филмот дека првиот таков што, нели, Македонија го освоила, се е така наречената денешна многу вака една древна цивилизација Грција, тоест Атина, која сметала која дека кај битката кај Херонеја доживеа, која никогаш немала територија, биле два града. Они живееле во градови, а не живееле на територија, сметале дека е варварски да имаш таква поставеност. Многу битна работа што јас многу често сакам да ја спомнувам во Македонијум. Еве вечерва е особена прилика да го спомнам уште еднаш. Значи, во битката кај Ис, кога македонската фаланга се бори против војската на Дарије, персискиот цар. Значи, и сеја има легенда колку војници имало македонски во фалангата, колку имало персиски. Квинт Куртиеров, значи, тој не е македонец, па сеја ние да си правиме тука приказни и да си кажуваме што си сакаме, него Квинт Куртиеров е еден римски историчар кој Любинка Басотова, професорката, направи еден прекрасен превод и на крајот се стои. Вика, во војската на Дарије, од 100.000 војска има 30.000 грци што се борат против македонската фаланга, тоест против Александар, тоест против Македонија. Ме разбираш? Е сега, јас тоа си порано си велев, ако тој истиот грк таму си како си се нашол против себе си. Да, како овој човек се бори, против кого се бори? Знаете, сето тоа се едни такви големи фалсификати. За жал, ова што се случи вчера и денеска е само мало продолжување на таа нивна лага во која што се живеат. Знаеш, тоа е во психијатријата велат, кој многу вака често си функционира во таа лага, си се соживува со таа лага. Меѓутоа тоа е веќе шизофрена состојба. Меѓутоа има рок на трајање. Имам гледач. Ти не си се соочувала со гледачи, таква ти е поставеноста на емисијата, што е многу добро, нели? Знам колку е добро, колку е лошо. Јас но во секој случај имаме гледач на линија кој сака да се вклучи во програмот. Игор, повели да го чуеме гледачот. Ало, Јанко. Добро вечер, повелете у програмот. Добро вечер. Јас се слушам емисијата и сакам да кажам за кочијата што е најдено во Берово, во Делче во ствари, и знамето што е снимано кај Калешите, ако ги споредуваш лавот, ако го споредуваш, е еднакво исто од тоа време. Значи,
Еве, погледате, јас тоа сум го видел так. И сакам да го пренесам, да го, да, да го споредите. Да. Таа златната кочија што е погребна и знаме што е снимано да. Пекалешите, лавот е идентичен, исти, потпуно исти. Марина, запиши, значи да ја побараме фотографијата од таа кочија и да ја споредите. Ама сакам да, да го слушате и овие да го видат другите. Да, ама го, ја немаме фотографијата од кочијата во моментов, значи во некој од наредните емисии, добро? Да, кочијата има многу фино насликано, исто кај Квинт Куртиеруф на, на крајот. Значи погребната кочија на Александар Македонски. Јас се надевам дека бидете во една наредна прилика или Тилија седно, ќе ја прикажеме како изгледала таа погребна кучија. Нормално импозантно направена како за цар, еден од тие размери во тие времиња. Останува една легенда која се повеќе се шири, која е просто податна за еден прекрасен, мистичен, убав, дури холивудски блокбастер, не знам, за жал, ние превише идеме на социјално комунистичко, социјалистички да, драми. Таков ни е резонот кој не можеме да го надминеме. Знаеш, тоа е нашиот проблем. Да. И филмови за циганите да правиме, тоа е нашата фасцинација. Да, а имаме богатство неверојатно. Но толку е паметот и на нашите режисери. Знаеш зашто се работи? Замисли сега една ваква ситуација, чисто практично. Олимпија, мајка му на Александар е овдека. Така. Да, на... кога тој умира во Вавилон. Кога он умира тук. Не за ја каменуваат. Кого каменуваат? Олимпија. Олимпија трагично го завршува животот, ја каменуваат. Некогаш не се запрашал човек зошто ја каменувале. Ако го знам менталитетот на македонците, и знаеки целата работа, замисли, синот твој патува, војува, освојува и праќа писма на мајка си. Замисли ти, синот на својата мајка ќе испрати само писмо. А тоа биле кочи со злато. Со богатство. Па за брутучелите. Дозволи ми ја теоријата да ја кажам. Ајде. Значи, прво кешарица за да се одржи царството. Сигурно. Македонство. Па тие значи беше... тука идело идело многу кеш, нешто идело за братучеди, тетки, нешто до Кратово, нешто Охрид, кој каде бил сместен. Знаеш колку биле плаќани војниците македонски у македонската фаланга, страшно нешто. Олимпија знаела дека е тоа основата за да ја заврши власта бидејќи сама останала како жена. Да ја чува империјата. Но после смртта на Александар, веќе престанала опасноста синот да може да се врати и да ја, ако се случи нешто, она е каменувана затоа што не кажува каде е каменот. Каде е огромното Александрово богатство? Некој велел дека е кај Беласица, има неколку да, и така има неколку теории, да. Теории каде меѓу е тоа? Меѓутоа јас сум убедена дека е во Македонија денешна вака, денешна во денешниве граници. Да, да, тука е да. Некаде, како и неговото тело, има тези дека се наоѓа негде во Пелагонија, неговото тело за кое не се се уште науката нема и археологијата прецизен податок каде е телото на Александар Македонски. Јас мислам следново. Бидејќи таа и тие тези многу ги имам проучувано. Значи вака сега, денеска после 23 века замисли да се најде гробот на Александар. Дај Боже да се најде многу брзо, нели? Не дека ова денеска ни представува проблем ова дали НАТО не примил или не примил или што река грците. Не, заради нас на страна да. Се тоа ова. Меѓутоа дека видиш дека емисијава ја правам влезени невлезени во НАТО ја решив да ја правам. Цар, македонски цар мора да биде погребан дома. Тука е крај на муабетот, особено ако мајка му е жива и здрава како што тогаш била. Тоа е значи тука некаде погребан. Тргнувам од така, моја некоја логика. Теорија и моја логика так. И моје истражување. Так. Второ, значи мислам дека денеска, ако добро. Се открие гробот, ако еден вака застане, било кој од било која партија денешна овде, актуелна, и да рече, јас од гробот на Александар вас, ви се колнам дека Македонија ќе направам тоа и тоа, гласајте за мене, сите ќе гласаат за него. А замисли тогаш, во тие времиња уште, кога нели, тој ја имал својата грандиозност во такви размери каква што ја имал. Тоа има и до денес, само замисли тогаш. Значи, цела таа конспирација околу тоа каде се наоѓа гробот, ми се чини дека и сама Олимпија ја создала, за да не дојде некој од тие такви што таа нели не ги не ги поддржувала да дојдат на власт. Да, тоа би било место на раздори на култ. Се разбира. Значи, и денес, а замисли тогаш. Втора работа.
ќе вклучим, само да ти кажам што јас мислам. Ја губам емисија, полека Марина ме без. Значи, ова што преска спомна за тоа колку пари имале, колку биле богати македонците. Значи, сега не, не можам ни да се сетам на бројки, цифри, кратко, суми, колку они злато, да речеме само Дарије која го победила. Секое град че имало бања. Секое град че имало бања. Еден војник од македонската фаланга бил наградуван со огромна сума на злато, на пари. Особено тие што, еве, таму кога се одлучило, значи, на бунт. Значи, покрај каризмата и кешарицата работала до крај на светот. Се разбира. А, одиме со гледачот. Тие пари морале да бидат донесени овде во Македонија, разбираш? Да, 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 па деца, фамилија, ово, меѓутоа, тие сигурно не биле товарани од Солун, исто тогаш, нашиот град, па, па на Магарине, па до Мјачки на краишта наши. Разбирам. Значи, разбирам. Моја теорија е дека се тоа било по некакви подземни природи кон дома. Па, ако Партенонот бил банка, сигурно имало и други центри каде што се чувале парите. Не се чувале сите пари под перница. Не. Меѓутоа, како биле носени до дома? Значи, а како биле носени до дома? Јас сум сигурна дека Македонија е полна со подземни тунели и ходници кои доправа треба се откриваат. Кога ќе почнеме да ги откриваме тие ходници, ќе го најдеме игровот на Александр. Одиме со следниот гледач. Ало? Добро вечер, повелете. Благодарам, тука е Лиле. Јас сакам само да се надоврзам. Прво сакам да ве поздравам и да ви кажам дека долго време ве следам. И ми се допаѓаат вашите емисии, а сега прв пат се вклучувам. Најголем поттик ми беше господјата Марина, која, или господјица, не знам, која кажуваше какви чувства доживела кога се сретнала со луѓето. Јас сакав да споделам едно моје чувство. Во 1975 година, во август месец, јас го поминував Кајбер Пас со моето семејство. Децата уште ми беа мали, едното две, другото 4 години. И ние со кола патувавме од Скопје до Њу Делхи. Така да, из Афганистан, да речеме, имав прилика да ги видам и Херат, и Кандахар, и Кабул, кои што се основани од Александар Македонски, али кога дојдовме во Кајбер Пас, кога минувавме низ тој дел, излеговме надвор и сите четворица и пешки одевме. Ако ми беа децата мали, оти, мотото беше тука македонците одат пешки. Моето чувство, знаевте кај каде одите? Неописиво, многу слично на вашето, кога кажувавте дека езгијата на калашите ви се ве понела. Господјо, целиот тој пейзаж што го гледав таму наоколу и нешто исконско, мислам, провре во мене. И ова чувство сакам да го... Да го споделите. Да. Господјо, ја ви се извинувам, малце погроб ќе бидам, не ме интересира чувството. Ме интересира која година е ова? 1975 година, во тоа време. Чекайте, чекайте, молим те, ве молам, кратки подпрашања новинарски. Дали знаевте кога излеговте, кај излегувате, дека има тука македонски наследници? Не. А не знаевте? Не. Видите, јас сум продукт на предходниот обштествен систем. Така, од тој сите патиме. Јас тогаш имам 27 години, само што бев завршила медицина, одев во Индија на специализација. Аха, така ве натера патот. Да, и тогаш, натера, тоа, но, кога отидовте таму, препознавте нешто што ви приличи на вас. Нешто познато, мислам. Македонско дежаву, јас го викам во филмот. Да. Магаре, го имам и сликано, имам слайдови од тоа патување. И друга работа, мислам, тоа и ме натера малку да почнам повеќе мојот боравок во Индија, да се интересирам за Македонија и јас фактички во туѓи библиотеки, на туѓи јазици, учев за мојата земја. Еден друг настан, исто интересен, ми се случи 1987 година во Москва, бев исто на едно усовршување, и еден индиец, кога на рецепцијата во хотелот, кога слушна дека сум од Македонија, ми вика, извините, дали може нешто да ве прашам, викам, да,
Вика, знаете, јас истражувам едно племе во Пакистан и ми покажа слика. Тоа е као да гледате наша македонка. Мислам, зборувам за антрополошките црти на, на луѓето. Да, добро. Господја, мислам дека ве радува овие сознанија што ги знаеме, нели, од... Господја Марина, да, што ги знаеме од господино Чашуле. Да, документирано. И ви благодарам за јавувањето. Но, кажи ми, ти спремаш и Скајна телевизија и воопшто целава наша држава се спрема едно огромно изненадување кое го почна ти на почетокот, па ја умешно те пресеков за да го ставиме на крај. А тоа е едно специјално гостување во Македонија. Е, се вака. Значи, сета оваа убава... научна фантастична приказна која се претвори во една реалистична еден реалистичен видеозапис, да. Морам да кажам следно, овој покрај тоа што можеби вака денеска не е моментот кога конечно се консолидиравме заради некои други нешта. Во оваа држава никој не мрдна со мал прст после ова откритие официјално. Значи, ова допре до секој обичен македонец на начинот на кој што јас сакам да допре. Но не допре до научните институции. Не допре до никога. Не допре до, да, до официјалните инстанции во оваа држава. И покрај тоа што јас навистина се надевав дека некој кога ќе му донесете едно натацна вака откритие, нормално, ќе се Небар Индијана Джонс, златната маска која ја носи. Не е битно, тоа може би е резултат на еве што рече гледачката претходно на некои наши празнини од некој образовен систем што сме го имале, неначитаност, неупатеност, неукост или не знам, или перењето мозок дека сме дојдени шести век, или несвесност за себе. Меѓутоа фактичката состојба е таа. Значи тие луѓе постојат, тие тврдат дека се македонци, дојдени од Македонија, дека се потомци на Александар Македонски. Како ја убива ова тезата словенска, словенската теза, како ја убива ова? Ама дојдено е време за убивање на многу тези, меѓу другото, меѓу другото за среќа, да, и ова, да. Гребат и не се даваат. Кои животот го посветиле на таа кауза и сега треба да докажат нешто спротивно на тоа што го работеле. Да, ама еве доаѓаат нови генерации и нови духови, нови самосвесни сознанија за некои нешта, знаеш? Како да ти кажам, една Дарвинова теорија кога и да е, нели, вака научно ќе се сруши, а не па една теорија за историја на еден народ, нели? И што планираме? Значи, планираме. Ние тоа го направивме, не планираме. Добро, што е направено, Марина? Бидејќи никој официјално во оваа држава, нели, не превзеде ништо во врска со ова. Значи, Македониум, јас како Марина Дојчиновска, Скајнет телевизија како моја подкрепа, се разбира, и тебе те сметам, вака, како моја подкрепа во тој контекст, ги поканивме овие луѓе, бидејќи навистина стана опасно да се патува таму од оваа есен наваму, со сите овие превирања околу Первес Мушарав, па Бенезер Буто, како што видовте што и се случи и така. И претходно беше опасно, меѓутоа сега навистина премногу. Ако еднаш не чуваше Господ да го направиме тоа како што треба, не значи дека втор пат исто ќе ни пружи помош по патот. Наместо да одиме ние таму и да направиме културен центар кај Хунците, каде што грците си уште не направиле, во неможност да го направиме тоа, ние ги поканивме нив. И тие толку срдечно се согласија да ја прифатат нашата покана, и не информираа повратно дека со огромно задоволство ќе дојдат во земјата од која што потекнуваат конечно да ја видат, да направат комуникација на вистинско ниво. И нека да здравје Боже, од 15 мај, околу 15-20 мај, ние ќе ги пречекаме овде. Кого? Царот, царицата, значи мир, жена му на мир. Мир и мира. Мир и мира, а овој дечкото од културниот центар што го видовте во филмот. Значи и од хуните и од калашите ке. Само од хунзите сега. Хунзите, пардон. Значи хунзите ги. Само од хунзите, да. Така? Добро. Требаше калашите да ги кинеме да ги допореметиме да видат кој се. Не, доцна, можеме, бидејќи тие си имаат комуникација меѓу себе, со тоа што калашите не се врзани овака да можеме да комуницираме преку мејли со нив. Значи треба хунзите да отидат, па да им пренесат, па да се вратат. Меѓутоа, чекавме да поминат сите овие гужви, што поминаа, еве, фала му на Господа. Ги тргнавме од нашите
вака души како нешто како едно непријатно искуство и една ноќна мора на која повеќе нема да мораме да се сеќаваме. Луѓето доаѓаат и ние овде ќе им приредиме дочек како што заслужуваат. Цар и царица. Цар и царица. Ке и особено некои од моите пријатели се македонисти, се многу возбудени од фактот дека Македонија има цар и царица во континуитет сите овие 23 века. Амин. Амин. Добро, дали освен ние овдека ќе биде ангажиран, се пријави некој, имаш подкрепа од некој историчар и археолози кои би го извеличале то, политичари, дали некој од... Па има најави, има најави, фала му на Господа. Со тоа што нели нормално беше забелешката, нека поминат дали, сите овие. Дали државниот врв ќе ги прими? Дали ќе можеме да ги однесеме во парламентот, да им покажеме? Се надевам дека ќе им приредиме дочек каков што заслужуваат овие луѓе. Сега треба да дека го тоа ќе го направиме на ниво на кое што го заслужуваат. А еве јас и ти, здрави живи, од утре можеме да почнеме да работиме да на организацијата на сето ова. Добро. Значи, до сега се чекаше да помине само овој прием фамозен во НАТО. Еве излеза како што излеза. И сега, меѓутоа, повеќе од порано ни е потребно абсолютно потврда за тоа зошто не влеговме и да не се покаеме, так што не се откажеме. Знаеш, има луѓе кои велат, абе, зашто многу губиме ово, она? Не, не смееме да се откажеме. Еве зашто. Ова е една од многуте причини зошто не смееме да се откажеме од својот идентитет. Не е ова словенштина. Лагите, лагите завршуваат еднаш. Еве, затоа велам, ова нивна лага што ја пласираат толку умешно и вака во знак на наводници, махерски, дипломатско-политички, не знам како све, кого се убедија таму дека нели они имаат право да го искористат нивното право на вето заради тоа што ние не сакаме да го промениме нашето име. Луѓе што живеат во собствената лага живеат еве како нив уште известно време можеби, нели? Во оној момент кога ќе се свестат дека тие живеат во нечи туѓ живот, во нечи туѓ идентитет, тогаш е трагично за нив, не за нас. Нас, јас тргнувам од себе, меѓутоа тоа важи за мојот македонски... Јас ова го направив за Македонија и за мојот народ. Јанко, јас со овој филм не, нити заработив, нити ова беше комерцијално осмислено, нити направено, нити денар. Значи, ова беше една мисија која беше реализирана во оној момент кога овој филм го видоа сите мои македонци. Кога секој што ќе ме срета на улица ќе ми каже дека си го преснимил во телевизија, па си го има дома и си го пушта секој вечер. Ја би сакал, ја би сакал, да. Душата, ја би сакал, ја би сакал да дојдат тука. Ние ќе ги причекаме достојно како што треба так и ќе ги сместиме до толку имаме можност, знам дека и продукцијата сигурно сето тоа ќе го возможи, да, не е тоа проблем. Се надевам дека со достоинство ќе ги прими државниот врв, дека ќе ги прими парламентот. Да. Се надевам дека конечно она што треба да го сметаме како глава и мозок на оваа држава, Ману, ќе ги примат и таму. Тоа ќе биде, да, тоа ќе биде еден еден одскок и за нив како луѓе да се вратат и само почита и достоинството кон македонската суштина на своите личности, и народот кој се повеќе почнува да се сомнева во многу наши академици, научници и така натаму. Еве ви шанса, време со еден мал гест. Седнете со тие луѓе, сликајте се, направите, скршете муавет. А за некоја година, зошто да не, една научна делегација која ќе се испрати таму да го проучува сето тоа. Не за некоја година, да, следното лето, здравје Боже, нели? Следното лето, зошто да чекаме уште некоја година? Чекавме 23 века да го направиме овој контакт. Еве го направивме. Не треба ништо повеќе да се чека. Зошто? Зошто да се чека? Марина, ти благодарам за учеството во емисијата. Нели, едно од најлошите работи на телевизија кога колегите си гостуваат еден на друг, но ја и тоа се надевам дека нема ова, не, така, значи, да го прецепираш. Да, ова не е, знаеш, девојчето од контактната програма го викна девојчето што води музичка емисија. Мислам не, дека јас имам наистина редка можност да си кажам некои работи што не влегле во филмот, а јас како исто така од таа страна во улога на водител или насочувач на динамиката во една емисија, не сум имала никогаш можност да кажам нешто што сакам да го кажам, а е поврзано. Не со хунзите и калашите, туку со Македонија и оно што, нели, излегува од нас како македонци.
На крајот само сакам дозволи ми да кажам дека имам едно мото што во моментов важи за сите нас, македонците. Никој не може, освен Бог, да ни земе нешто, а да не бидеме пак своји на своето. Се покажа, еве, се покажува. И нека слави кој што колку сака сега таму на југот. Ти си денеска смирена и немаш гајле што не влеговме во НАТО. Дека не се чувствуваш понижено, напротив. Бог да чува. Јас сум сега среќен што многу македонци се запраша кој сме и што сме. Токму тоа и овие две емисии се еден мал само придонес да ги подкрепиме луѓето. Ама јас велам не се свесни овие истите тие што живеат во собствената лага, грабејќи од туѓиот идентитет во случајот македонскиот, прикажувајќи го како свој. Зашто? На крајот ова не е битка за името, или дали ние ќе сме го променили името или не сме. Битка за ова е битка за идентитетот. Тие сакаат да не нема за да биде да нивно да цело тоа културно наследство што Македонија и македонците го дале на светот. Знаеш? Е сега извини, ама ти не можеш да ми земеш нешто а да не бидам пак јас своја на своето. Така? Така и на Македонија, никој не може ништо да иземе освен Господ, а таа да не биде своја на своето. Додека постои ова парче земја, дека постои ова срцето, јас викам срцевината, се уште мало парче, не знам, 2 милиони жители или колку и да сме веќе тука македонци, меѓутоа тие се тие што го прават субстратот на една македонска душа која е древна по својата суштина, која му дала на светот сите цивилизациски придобивки што и ден денес ги присвојуваат и ги, нели, ги чувствуваат како свој, затоа што македонците не им го дале тоа за да се наметнат некому. Не, ти нема да правиш вака, ти од сакја функционираш вака. Ти не чува Господ и понатаму, додека сме живи и здрави, додека мрдаме, ја има Македонија, ги има македонците и ние сме тука. Ти посакувам многу успех, приватно и професионално. Ти благодарам уште една за учеството во емисијата и се надевам дека покрај убавиот мебел ќе добиеш комотни фотели како што се мојве, сепак. Почитувани гледачи, сега ќе направиме подолга пауза, значи рекламите да ги спочитуваме нашите спонзори. Извини, сега морав мал се една. Да. Шега на страна. А веднаш потоа ќе продолжиме на словните страници од утрешните новини, вашите јавувања и сето она. Јади Бурек денеска се емитува непрекинато од 18 часот и 10 минути. А да кажам само, утре во Македонијум гостина е господинот Атанас Ботев, во истиот од кој преска бев на изложба. Да, ја прикажа што предизвика таква една страшна реакција. Ќе биде интересно да се гледа. Да, проследите на.